Осум летувања на Тасос, Халкидики и Крв, патувања во Прага, Истанбул и Будимпешта, скутер, велосипеди и вредносни ваучери беа доделени денес на второто извлекување од наградната игра на Китго и Тира Маркети. Најстрекните беа извлечени денес пред маркетот во Неготино. Пред се, сакам да се заблагодарам на сите потрошувачи и учесници во наградната игра, купи и доби со Китго и Тира Маркети. Се надеваме дека на нашите цените потрошувачи и лојални купувачи им се заблагодаруваме за нивното добро. Предходно вредни награди и летувања беа доделени во Струмица, а следното извлекување ќе се одржи во Кочани на 20 август. Сите оние кои сакаат да учествуваат во оваа наградна игра, се што треба да направат и со сметка од минимум 300 денари, направена во било кој од маркетите на Китго и Тира, да подигнат купон, да соберат 5 такви исти купони, да ги залепат на летокот и заедно со своите лични податоци да ги остават во значените кутии што се наоѓаат во сите продажни објекти на Китго и Тира маркети.